Во рамките на промотурата, која што секоја година како иновација ја воведе Општина Охрид во делот на стратегијата за маркетинг и промоција на туристичката понуда на Охрид, најавена е посета од неколку туристички работници и новинари, претставници на големи туроператори од Русија, истакна градоначалникот Никола Бакрачевски. Во септември или октомври, зависно кога ќе ја закажеме промотурата, да дојдат и да престојуваат во Охрид, да изготвуваат репортажи и промотивни материјали за Охрид, кои што ќе бидат распространети или ширени во Руската Федерација. Имам неколку поединечни, би рекол, информации од приватни станоиздавачи кои што укажуваат дека веднаш после нашата презентација на градот Охрид и на туристичката понуда на Охрид во Москва, дека има букирање на аранжмани кај приватните станоиздавачи со гости од Руската Федерација, што е податок кој што веќе радува. Инаку, за потсетување, охридските убавини и обележја беа промовирани пред туроператорите и туристичките агенции, медиумите, претставници на Руската асоцијација на туроператори и Федералната агенција за туризам кон крајот на март. Градоначалникот Бакрачевски во промотивниот говор за промоција на Охрид говореше за можностите за унапредување на соработката во делот на туризмот, пред се религиозниот туризам. Ги презентираше предностите на Охрид и упати срдечна покана до присутните да дојдат во Охрид и во Македонија и да почувствуваат дел од богатото културно, историско, духовно и природно наследство на Охрид.